Градот Нью Йорк е полн со панорамски погледи од облакодерите, но повеќето сега се празни. Се смета дека од сите кои пред пандемијата работеле од канцеларија, таму се вратиле само 43%, а во петоците таа цифра паѓа на 21% според компанијата Castle Systems. А тоа се одразува како 12 милиарди долари загуба за економијата заради затворање на продавници и угостителски објекти каде нема промет. Но поголемиот ризик е во капиталот што е инвестиран во многу од овие деловни згради. COVID на некој начин го започнува, но реперкурсиите се големи по вредноста на деловните простори. Најдовме дека овие промени предизвика намалување на вредноста за околу 400 милиарди долари за последните две години. Две третини од договорите за закуп на деловните простори во Нью Йорк ќе истечат во наредните 3 до 4 години. Ван Нувербарг од Универзитетот Колумбија вели дека ова може да се покаже проблематично. Како да се чека да падне и вториот чевел, од тоа што го гледаме, веќе има околу 40% намалување во вредноста на акциите за овој вид недвижнини во Нью Йорк. Што ќе се случи со Нью Йорк ако работата од дома стане норма? Мислам дека најлошото сценарио за големи градови како Нью Йорк е вработените да не се вратат во канцеларија. Тогаш ќе имаме многу празни канцеларии во центарот на градот. Даночните приходи се намалуваат и градот нема фондови да ја стабилизира ситуацијата. Значи се оди надолу во урбана пропаст. Додека новото истражување дава лоша прогноза за поширокиот пазар на деловни простории, луксузни имоти како овој на парк Авенијата број 425 се речи си целосно искористени и имаат долгорочни договори за закуп. Овие згради имаат простории за медитирање, ресторани квалификувани како најдобри според критериумот на Мишелин, кетеринг за станарите и супер луксузни кафе барови. Имавме среќа што го изградивме ова со визија и сега имаме повеќе понуди од колку што можеме да примиме. Полни сме меѓу 86 и 89%. Но малиот број на вакви луксузни деловни згради представува само мал дел од пазарот на комерцијални недвижнини на Менхетен. Во потрага по решение, градоначалникот на Нью Йорк, Ерик Адамс, неодамна посети деловна зграда во долен Менхетен, што е претворена во зграда за живење. На крајот ќе мора да направиме да е полесно да се претворат деловни згради во згради со станови за живење, како таа што ја посетивме, каде нјорчани ќе можат да живеат. Станува збор за милиони квадратни метри на канцеларијски простор. Со најновите напори за претворање на канцеларије во станови за живење и њујоршката жива култура и кулинарска дестинација, се уште има надеж дека градот Нью Йорк ќе привлече доволно луѓе за да ги преживее долготрајните ефекти на работа од далечина.